Одсек за превенција секоја година, значи, започнува во овој временски период и практично со оваа генерација на дечиња, кои што се во градинки голема група, завршуваме некаде до месец јуни. За разлика од претходните години, оваа година планиравме повеќе активности, меѓу кои првично се едукативниот дел, со секоја група во градинките, согласно протоколите и мерките за заштита кои што се на сила во овој период, во помали групи на дечиња, во сите седум клона. Понатаму ќе следуваат практични движења на терен, на пешачки, на семафор, во придружба на полициски службеници и учење за сообраќајните правила и прописи. Ќе има внатре во градинките натпреварување за избор на тим, кој што меѓу сите клонови ќе има соодветно, нели, на возраста на децата натпреварување, награди за сето тоа и крајот, нели, да го завршиме со возење на велосипеди. Едниот дел е, значи, помеѓу самите градинки возење на велосипед на соодветно место и избор на најдобри, и помеѓу самите клонови градинки во полициска придружба, значи, возење на велосипеди. За овој проект, значи, во соработка со Општинскиот совет за безбедност на сообраќај на патишта во Куманово, обезбедивме за секоја дете учесник чаша за млеко со мотиви дизајнирани, значи, од област на сообраќајот. За секој клон градинка по 30 флуоресцентни лечиња, кога самите, нели, ќе имаат настава надвор од објектот за безбедно движење на дечињата и соодветни награди за она што претходно реков, натпреварувањето, соодветно на возраста на децата, запознавање на сообраќајни правила и прописи, а всушност целта е од помала возраст градење на сообраќајна култура и учење на тоа дека сообраќајните правила и прописи треба да се почитуваат за безбедност на сите, а воедно и градење на доверба помеѓу полиција и полициските службеници како пријатели и луѓе кои што се грижат за безбедност и заштита на деца во сите сегменти на секојдневното живеење. Благодарам. Благодарам. Така, прво да им се заблагодарам на СВР и на Општинскиот совет за безбедност, затоа што ова не е само сега соработка, туку одамна соработуваме со СВР. Ради корона лани беше прекинато, а оваа година пак почнавме со оваа соработка и дечињата се запознаени со основните сообраќајни правила, како што е движење по тротоар, поминување улица, затоа што секојдневно и во приказните имаме и активности такви со таква намена, тие се запознаени со тоа. Ама им недостасува теренскиот дел, значи надвор да излезат од градинка, бидејќи знаете дека сите се возат со автомобили, никој не оди пешки и не знаат ни да се движат правилно и затоа ги поздравувам многу СВР што обезбедија и теренска настава, не само да има тука во градинка, туку и теренски, за да ги покажат нивните вештини и знаења од областа на сообраќајот. И исто така многу ми е мило што има дел кај што како да се заштитат децата од други луѓе и од, ако се познати, како да се однесуваат кога тие ќе ги повикаат, како да одговорат, затоа што овие дечиња се мали, тие веруваат на возрасните, а секогаш не треба да се верува на возрасните.